Поздрав на сите и добре дојдовте денеска во моето ново видео, кај што денес во ово видео ќе ви кажам како се случи мојата прва паранормална случка. Мој таа се речи, ми е гајле кој ќе се речи, а да ви ја кажам, але што ми се деси, што ми влезе овде духој дома. Е, сега, извинете, иначе косава нешто, не знам, фризеро ме дрибла три недели веќе ме дрибла, ми вика дој денес. Значи, знаеш што е проблемот со фризеров? На брзина ви објаснам. Кога ќе одам ја кај фризеров, значи, нешто ќе си клам в џеб, ќе му крадам, ме разбирате? И тој ми има валја за приветер и не знам сега зошто не ме викав, да не е валја за тоа, не ми прави термини сега. Пишите во коментари дали е до мене или до фризеров, сега не знам, ама пишите. И сега на брзина да ви објаснам како се деси мојата паранормална случка. Е, па вака, беше сабота, ку недела, не, недела беше навечер, и сатот беше негде 3, не баш 3, 10 до 3 беше, 2:50. Играм ја на Дискорд со другарите GTA 5 трки, нешто се зафркававме. И сега сатот 2:50, еве пример ќе ви кажам, јас играм, ја завршувам трката, реков ова е последна, мавам Alt F4 и му викам на овие од Дискорд се гасам и се гасам на Дискорд, ги иставам слушалкиве и само наеднаш од кај прозорецов овај, што го гледате овде, наеднаш слушам три пати нешто лупање, ама лупање со рака, ме разбирате? И кога го слушнав тоа, јас дојдов во шок. Но тоа за мене беше шок, значи, знаете, разбирате тоа. И само тоа на три пати лупање, и јас само, еј, мајката бе, кој лупна бе, си викам. Кога гледам, бе, 3 сатот, еве, гледам, отварам телефонот, кој во ова време, да не комшите, да не му сметам, ама не верувам, не викав дено, ме разбирате, се сеќавам, мемориската ми останата. И сега, како се вика, прво што ме асоцира на врат ми, ја реков, 3 сатот, ја реков, тој е дојдено на шетање и тој има чеф. Тој ме плаши све. И сега, ја излегвам надвор да видам да не е тој. Одам кај негов соба, кога гледам двајцата браќа спиет. Е, мајката, реков, шо ова работа, бе? Одам ке мајка ми, заклучено и тие спиет. И после што ме асоцираше друго, реков, баба ми да не ме зафркава нешто, да ми тропа на пенџера, да не му сметам, па ми тропа за да не играм, ме разбираш. Одам, бате, влегвам, знаеш како, ке баба ми влегвам, бате, со све нога лупам и внатре влегвам. Кога гледам и баба ми спие. Е, мајката, бе, тука втор шок ме мавна. Кога ме мавна вториот шок, готово, ја тука паднав на подот и да се тресам, ме разбирате. После не знам како еден комшија ли што поминуваше, имплузив беше тој на забава, и поминуваше таму и ме виде мене входник, се треса, ме разбирате. Стана, скокна ми помогнит, ме легна овде ке кревета, нема таква смисла. И само ко се гледам ја, и нешто пак тропа. Значи, ти имаше две причини што не може да е биден човек. Ме разбирате, може и комшијата ме зафркава. Е, мајката што ми текна сега, комшијата да не беше. Иначе тој од каде ме не ме крени во 3 сабајле? Мојот комшијата да е биден. Обри, ај, уживај комши, пи, клај кафе, идам. Да одоснам, 5-10 минути. И сега, тој ме крема, дека ме стаде во креветов, и јас се тресам. И сега, значи, денот многу грмеше и врнеше, поплава имаше, со чизми шетавме до гаражата, сега ме работи, маслова, она, да се живее, ме разбираш. И сега, втора причина, имаме дома многу мачки, се качаат сегде, уште еднаш ќе ги видам кај мене, ќе ги стрелам. Жив една мајка, ќе ги стрелам, значи, нема поише. И сега, како се вика, мачките нема шанси толку си, значи, ја немав толку сила, џамот ми направи линија од толку удирање, значи, ако е била комшијата или некој од дома, ја некој ќе фата него, истото ќе му се деси, и него ќе му стам три стресој. Значи, во моментот сам бев, сам бев, сам сум, сам сум. И си викав во мене, ко видов дека сите спиет, и во мене си викав, не е можно, кој тропна, ја сам сум. И само наеднаш си викнав, Samsung Galaxy, yeah, Samsung Galaxy. И во тој момент ми дојде малку поубаво, кога знаев дека тропа Samsung Galaxy. И сега, значи, гром немаше шанси да биди. И сега баш кажете ми вие во коментари што мој да биди, значи, што тропаше толку силно, значи, ја таа вечер, да ви кажам право, во собава не спиев, само кога ме задрма три пати, од кога ми тропна, кога ме кладе комшијата ги креветот, тој си заминал дома, му се јадеше. Влезе кај нас, како што ме стади, ми рече, вака, ми рече: „Комши, дали имаш нешто за јадење? Од сабајле дома не ме примаат.“ Ја му реков: „Абе, надвор“, му реков, „ја овде во шокој сум, ти овде јадење ми бараш.“ И после ми падна жал што човекот, после и тој надвор ме крена, ме разбирате, човечанство треба во нас да излези. И сега ја го кренав него, му реков: „Ајде, дојди со мене, ајде, само не кажи никој, пошто сега за нас нема јадење, не па за тебе, ме разбираш.“ И сега влегнуваме ние во фриждеро, го гледам две јаргети. И тие јаргетите ти биле за татко ми. Ја, бате, му ги јадам јаргетите, една за мене земам, една, как се вика, една за мене паштета јаргета земам, една ловечка имаше од татко ми за комшијата, ма да ја лапни, што му се јадеше, грел те човекот, се ми даде помош. И го гледаме леп, оне пченкан од баба ми. О, кога го видов него, толку ми се сваде, бате, го зедов ножот, патлиџаните од бавча од ке комшијата, так, так, так. Ги ставам, бате, на софра, јајме, ги уклучуваме светлата, и во тој момент влегви татко ми во 3 сабајле. Кога гледа комшијата шо барат овде, кога гледа, тој не се изнервира, зашто му реков, игравме ке компјутерот со комшијата, не е проблем. Ама кога ги виде паштетите изедени, о, ко ми имат мене фатено, едно мавање, друго мавање, трето мавање. Тој комшијата прв избега. Е, му давам јадење, бега. И цел чотек на мене го остави, разбирате? Значи, тем сега ко човек му давам леп, ојдов ја крадев ке комшијата патлиџани, а тој ондека си седи на компјутеров да игра, ја маската, еве ја, ако не верувате, ја ставање на мене маската да одам да крада патлиџани, тој да се зафркава со мене. И ставам ја маскава, украдив таму патлиџанче, крастајче, салатче, и ги извадивме, ја, и ко влезе, и тоа што ви кажав, влезе татко ми, еден по еден мавање, дај, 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 кога гледам тој бега прв. Остај тоа, телефонот го заборави. И после ја му викам другиот ден: „Ела, комшија, ти го дам телефонот, се заборави.“ И тој: „Е, фала, комши, избав од татко ти, беше страв, пак ме фатеше наево то, че ни степаше двајцата.“ Ја му викам: „Дај, на телефонов.“ Со телефонот, ко сум го удрил, почело, удри, мање, удри, мање. И не го оставив без нив. Како нема му се врати, и во тој момент, и така, се разбудив од сонот. Та да, тоа е тоа. Видовте, кажете ми се дали беше ова паранормална случка. И така да се гледаме ние во наредно видео.